Заев и Мицкоски се договориле во парламентот да помине и целосно нов закон, предложен од владата во декември 2019 година, со кој се овозможува легализирање на дивоградби изградени заклучно со 1 октомври 2019 година, што е поместување на критичниот датум за цели 8,5 години. Дали пораката е, почитувани граѓани и гласачи, нема потреба да гласате легално, затоа што еден ден ќе ви ја легализираме дивоградбата? Апсолутно не. Пораката е дека со новиот закон кој што е во собраниска процедура за бесправно изградени објекти, еден од критериумите за да се доведе до правен статус тој објект е да се платат и пенали, со тоа што тие пенали се 50% поголеми отколку што се пеналите, отколку што се комуналиите во матичната општина. Наводно на таа средба Заев Мицкоски е договорено уште нешто друго, а тоа е еден вид на амнестија за носители на функции во минатото, кои што или се под истрага, па дури имаат обвиненија, затоа што биле дел од случаи со дивоградби, да бидат амнестирани. Такво нешто ви кажа премиерот дека е договорено? Не, таква работа не знам дали е разговарана на таа лидерска средба, но секако кога се носи закон за ставање во правна рамка на бесправно изградени објекти до 2019, секако ги опфаќа и објектите кои што се градени во претходниот период, така што ќе биде и тоа тема на дискусија.